Още еднъж, ЕВВ официално, добре дойдохте във вторият панел. Темата е предизвиците на граѓанското общество во современата европска средина. Ке почнеме со дискусијата обдека, неколку прашања за панелистите, па потоа ви препуштаме на вам публиката да се надоврзете со вашите прашања. Наши панелисти на овој панел се Криштоф Становски, председателот на Управниот одбор на Фондот за солидарност Полска. Имавте можност да го слушнете во првите панели. Доктор Мируше Ходжа, универзитетски професор, публицист и прва жена председателски кандидат во Македонија. Потоа... Сашо Клековски, граѓански активист, публицист и колумнист. И доктор Сашо Ордановски, новинар, публицист, политички аналитичар, колумнист и коментатор. Добро. Темата е предизвиците на граѓанското општество во современата европска средина. Господине Становски, би сакал да ви го поставам првото прашање. Свесен сум дека многу кратко време сте во Македонија, и малку сте запознаени со состојбата. Верувам дека сте запознаени со основните работи. Се наоѓаме во политичка криза, некои од клучните институции, како Собранието, не функционираат. Како граѓанското општество може да ги координира своите активности во ваква средина? Дали ќе биде потешко или пак во моментов ќе се остварат многу повеќе можности? Добар ден. Кога размислувам за Македонија, не се чувствувам како експерт, бидејќи не сум граѓанин на Македонија. Гледам дека исто како и во Полска, луѓето може да преземат одговорност. И кога размислувам за преземањето одговорност, тогаш не станува збор за парламентот. Не може сите да станат председатели, туку станува збор за родителските совети, например, во училиштата. На тој начин можеме да извршиме влијание на квалитетот на образованието во училиштата кои што ги посетуваат нашите деца. Нашите прашања или оние еколошки прашања поврзани со нашето домување и тоа се прави чекор по чекор. На тој начин можеме да извршиме влијание на целата земја и да бидам искрен. Македонија е помала земја од Полска и веројатно треба да биде полесно. Велите, не е толку тешко да се управува со мала група луѓе. Кога имав 19 години, се собравме на една група од 10-15 студенти и започнахме да работиме заедно во мојот роден град Љублин. Да бидам искрен, првите две години беа тешки, но веќе третата година видовме дека можеме да извршиме влијание на ситуацијата и тоа во нашиот град со 350 000 жители. Тоа значи дека и студентите во Македонија можат да извршат влијание на состојбата. Не говориме за милиони, веројатно зборуваме за стотици. Тоа е можно, како што паметам од историјата на Полска. Во Полска имавме крал, односно едно девојче која беше кралица. Таа беше премногу млада за да ја води земјата. Имаше само 14 години. Околу неа имаше еден цел совет. А обично во Полска сметаме дека тој совет треба да го сочинуваат луѓе на возраст околу 60 години или барем најмалку 50 години. Но тоа не е така. Најмладите таму имаат 19 години, а најстарите 24 години. И тие водеа релативно големата земја во центарот на Европа. Точно е, кога имате само 14 години, немате доволно искуство да преземете одговорност за така голема работа како водење држава. Доктор Ходжа, кога веќе сме на темата
Традиционално еден стереотип во однос на граѓанското општество Република Македонија е дека тоа се сведува на советодавна функција и имаме многу проекти за покревање на свеста. Изненадување за нас, како новинари, а верувам и за сите останати, беше кога 2000 студенти излегоа на улица да маршираат, покажувајќи една друга компонента на граѓанскиот активизам. Во една ваква средина, во политичка криза, колку е можно да се активира граѓанското општество? Благодарам за поканата. Во однос на прашањето, неодамна имавме голема промена во општеството по протестите на студентите. Ова беше нов сегмент во оваа насока, бидејќи ова беше нешто што му недостасуваше на нашето општество. Ангажирањето на граѓаните морам да го истакнам. Граѓанското општество треба да преземе мерки за враќање на довербата на граѓаните за собствената моќ, која како индивидуи ја имаат за да го променат општеството. Оваа моја теза можам да ја поддржам со многу аргументи. Например, во книгата «Несвесна цивилизација» од Ролстон Слоун. Ке се навратам на книгата «Несвесна цивилизација» од Ролстон Слоун. Во ова дело се елаборира темата на корпоративизмот, дека идеологија, вистината за човековото битие, дека можат да се направат промени. Ја имаме оваа свест. Авторот елаборира дека имаме свест за ова да се постигне. Ја изгубивме довербата самите во себе. Прашањето е како можеме да се ангажираме самите или цивилниот сектор да се иницираат таквите промени кои што се добре дојдени во општеството. Мојот одговор на тоа ќе го подврзам со делото «Несвесната цивилизација» од Слоун за корпоративизмот, според која ние можеме да се идентификуваме во нашето општество, и мојот одговор е «Да». Ние би можеле. Значи, заклучокот е дека ние би можеле. Работите кои што се појавуваат, различните импликации во нашето општество и работите со кои се занимаваме се резултат на специфичен корпоративизам. Нашето цивилно општество треба ова да им го разјасни на луѓето и тие треба да се идентификуваат на начин на кој што тие би можеле да реагираат и да направат промени во таа насока. Например, што представува цивилното општество? Не функционирањето на институциите, при што не станува збор само за судството, туку за сите други институции. Исто така, имате корпоративна идеологија, но во таквите земји овие институции функционираат. Се поставува прашањето што треба да се стори, односно што треба да стори цивилниот сектор. Секогаш треба да ги разјасните работите, а со цел да се подигне свеста кај населението за проблемот, што не е случај во некои од европските демократии. Да се поврзаме и со претходната панел сесија за споредбите со Македонија и Полска. Јас не би правела такви паралели. Уште една причина поради која не можеме да правиме такви паралели е таа што земјата не е разбрана како некој кој дава подеднакви услуги за собствените граѓани, без разлика на нивната етничка и религиска припадност, и затоа кај граѓаните постојат различни ставови по овие прашања.
Ова се нови предизвици кои што се појавуваат пред граѓанското општество. Мојата теза е дека цивилното општество треба да биде самосвесно и да се ослободи од тенденциите на корпоративизмот. Втората идеја е дека може да се извршат промени доколку се напушти позицијата неангажираност надвор од корпорацијските структури. Иако би било тешко тоа да се случи, треба помош од другите ентитети, како што се политичките партии, да работат на подигањето на свеста кај граѓаните. Нешто слично како освестувањето на студентите, кога голема маса јавно се организира. Ви благодарам, професорке. Господине Клековски, ја се надоврзете. Дали сметате дека е потребно цивилното општество да стане по-самосвесно или да се освести, како што вели професорката? Благодарам. Пред директно да одговорам, би сакал да направам неколку паралели со предходните. Прво да споделам дека ратно во неколку години не сум имал по-суштинска и по-инспиративна дебата и многу ми е драго што сум тука, бидејќи и нас ни треба од време на време да се инспирираме повторно. Полска и Македонија споделува одредени посткомунистички становски макрогија, не посткомунистички, пост-режимски искуства, меѓутоа многу работи и беа различни меѓу Македонија и Полска. Малото е прекрасно, small is nice, меѓутоа малото може да биде недостаток за одредени работи. Нашето граѓанско општество никош не беше антирежимско или против владата во своите зачетоци, меѓутоа многу посуштинско беше тоа што во Македонија политичките елити од сите политички партии беа доста умешни во кочењето на два клучни процеси кои ги спомена Становски. Тоа се децентрализацијата и образованието кој требаше да не доведа до полицентричното општество на кој го спомна професорот Пендаровски. Значи, ние имавме одлагана децентрализација, а сега имаме и суспензија на одредени моки на локалната самоуправа и одлагање на широк пристап на образованието за сите. Сведок е доценењето на самиот овој универзитет, доценењето во основањето на овој универзитет тука. Бидејќи политичките елити многу умешно играа на стравот од меѓуетничките односи да го одложат демонополизирањето на политиката во Македонија. Значи, имаме еден концепт каде што монополот на власта и од граѓаните се зачува на тој начин. Меѓутоа, за да тргнеме понатаму, мислам дека покрај освестувањето мораме да ги признаеме предходните успеси. Бидејќи ако на целите предходни 20 години гледаме како на еден голем неуспех, ќе останеме таму каде што сме долго време. Апатија, отсуство на граѓански ангажман, недоверба во институциите, вклучувајќи во граѓанското општество. Треба да се спомне успехот на жените и на родовите организации, не само во внесувањето на родовиот елемент во политиката, туку во маширањето против скратувањето на родителското отсуство, што беше предложено пред повеќе години, не можам да се сетам кога од властите, како начин на штедење на буџетот. Морам да споменам движењето против хендикеп. Ние пред 20 години беше најнормално да луѓето ги спратиме во некои мизерни институции, далеко од нашите очи, далеко од нашите срца. За сега лека по лека да ги враќаме назад во нашето општество, да спомнам екологијата.
Ми се чини дека таа нова освободена енергија, што се случува помеѓу помладите луѓе, е делумно предизвикана и од начинот на водење во изминатите години, бидејќи ние прв пат имавме отворен судир помеѓу конзервативните сили и граѓанско-либералниот концепт, бидејќи сите предходни чинители партиски во основа кокетира со социјалниот конзерватизам во Македонија. Сите одеа на вечера кај дедо Стефан или кај рейсот Сулейман, бидејќи сите очекува поддршката од верските водачи. Мислам дека тоа ќе донесе нов квалитет, меѓутоа не би сакал да адхок движењата се доживеат како непријатели, ривали на организираното граѓанско општество и вице верза дека организираното граѓанско општество треба да биде непријател на адхок движењето, бидејќи сите се тие дел од едно пошироко граѓанско општество. Значи, само да се земјам, треба да го признаеме и предходниот успех, за да можеме да се мотивираме за понатаму. Благодарам, господине. Господин Ордановски. Господин Ордановски, дозволете да се обидеме да се надоврзаме. За се ова што го споменавме до сега, како го проценувате слухот на надлежните во врска со активностите, предлозите и иницијативите од граѓанскиот сектор? Слухот им е одличен, тоа можеме да деновиве последните два месеци констатираме од бројни ленти на кои што ги снимале овие разговори за да го развијат слухот. Значи, слухот у Македонија функционира 100% и особено кај надлежните, и тоа на масовно ниво. Но бидејќи сите имаат потреба да направат некаква диагноза прво, па потоа да преидеме на конкретни работи, дозволете ми малку повисоко да го дигнам нишанот. И бидејќи особено што темата е некаков европски контекст за цивилното општество, да предупредам на два проблеми кои што моите колеги и претходниот панел ги знаат, но на поинаков начин се водеше дискусијата. Гледате, Европа и Македонија во Европа, а би рекол делумно и добар дел од светот демократски, се наоѓа пред два големи предизвици. Едниот е кризата на либералниот модел на демократијата, и тоа е нешто што во последните 10-15 години веќе се дискутира. И конкретно во Европа е кризата за европската идеја. Јас не мислам да трошам време на тоа премногу, бидејќи предпоставувам дека сите обдека во овај амфитеатр имаат свој став и доволно информации за тоа. Но важно е да кажам дека субстратот од тие две големи кризи во суштина не става пред еден многу специфичен избор политички. А тоа е заканата од авторитаризмот, која што е закана која лебди врз целата, да кажам, демократска сфера во светот. Гледате, авторитаризмот е ефикасен модел на владење и како што тоа го нарекува мојот пријател Майкл Игнатиев, тоа е еден модел кој ви нуди развој без слобода. Кој ви нуди прогрес без слобода. За голем дел од населението, тој тип на понуда не е сосема неприфатлив. Слободата подразбира одговорност. Слободата подразбира динамика, слободата подразбира да бидете извадени од вашата точка на баланс. Луѓето, јавноста во принцип по дефиниција е конзервативна. Јавноста сака статус кво, јавноста сака сигурност. Како резултат на овој тип на предизвик со кој се соочи светот, дојде напливот на еден специфичен и не така млад, да кажем, политички модел, барем последните 130 години се проучува, а тоа е политичката понуда на популистите. Популизмот ги заплисна обалите на светската демократија во различни форми, на различни начини, но во принцип е предизвик пред кој е исправена демократијата. Опасноста на популизмот, и предпоставам дека и многу од вас и тоа го знаете и така натаму, и во тоа што популизмот својата базична основа ја наоѓа во барањето на суверенитетот на владењето кај народот. Но популизмот народот не го третира како збир на граѓанство, туку како една аморфна маса, погледната свртена назад кон историјата, која што има високи патриотски, историски, традиционални, конзервативни статус кво вредности и која што во суштина не може да ги модернизира обштествата.
Тоа за Македонија е многу важно. Кај нас популизмот не придонесува за модернизирање на македонското општество во сите сфери. Тој по дефиниција е свртен наназад, ги бара и ги поставува прашањата од Александар Македонски до денес, се бави со теми дури и на практично, прагматично, како што е архитектурата. Гледате вие, ние сме преплавени со неокласика и со бароци. Во економијата се бавиме со, на, без разлика на вокабуларот и на, би рекол, демагогијата, во суштина на еден национален модел на развивање на економија, бидејќи тој подразбира заштита на постоечкиот распоред на силите. И така натаму, и така натаму. И јас тука го гледам најголемиот предизвик пред кој што стои граѓанското цивилното општество. Мислам дека странскиот фактор во Македонија со своето конструктивно влијание, ако го изврши, ќе одреди во која насока ќе се одвива иднината на земјата. Дали тоа ќе биде преку една катарза во еден подлабок конфликт или ќе оди преку една катарза во едно, да кажам, релативно помирување на подолг рок на овие жустро спротиставени страни. Само да прашам, дигнете рака сите во публиката кои што во последните 6 месеци биле на некакви антивладини демонстрации. Добро. Од тоа што гледам, од прилика е пола-пола. Гледате, тоа сакам да ви кажам. Луѓето, особено на факултетите, каде што нашиот универзитетски систем со години и со децени не негува критичко мислење. Јас имам проблем со моите студенти, со генерации, да им објаснам дека не доаѓате на факултет за да научите знаење. На факултет доаѓате за да научите методологија како да дојдете до знаењето. Методологијата подразбира да знаете, да поставувате прашања и критички да размислувате, да не им верувате на професорите. Од тој начин на мислење, па да кажете овој лаже, што професор, ја не се согласувам. Ја тешко наоѓам такви студенти. Ја кажа, се разбира дека он знае помалку од мене. Така е, не, па тоа е еден заговор кој што е поширок, но сакам да ве охрабрам и со тоа да завршам дека од критичкото мислење до контролирањето на тоа што ви се случува, влијанието врз тоа што ви се случува во животот и во општеството, патот е директен. Благодарам. Шандетија, чуан Фунда Ибраими, студент е витица трет прем факултетите бизнес и дета економија. Јас сум студент на трета година овде на Универзитетот на Југоисточна Европа. Имам прашање за господинот Сашо Клековски. Факт е дека во Македонија има монопол на политичките партии кои не дозволуваат појавување на нови политички партии. Сакам да знам дали постоеле нови партии кои како трета опција се обиделе да се појават на политичката сцена и дали нивното членство има некакво политичко искуство. Во моментов имаме големи политички партии и дали можеме да очекуваме некои нови движења, односно нови партии. Добар ден, јас сум Кристијан Марковски. Значи, сакам до професорката Мируша, што почна со протестите, да што начна за протестите, значи ја учествував во тие протести, знам како идеа протестите и имаше, значи првиот протест имаше многу голем проблем. Дур се собереме, дур се организираме и плюс голем минус беше и до телефонските оператори, што ги исклучија мрежите. У тие саати дур беше протестот. Значи, дур беше протестот, ништо немаше, ни интернет на телефон, ни мрежа да се јавиш нигде. Значи, тоа више беше да не се викаат поише луѓе на тој протест, како ја шо мислам. Благодарам, колега. Можеме да земеме уште едно до две прашања, па потоа говорниците ќе ви одговорат. Господине Клековски, рековте дека Македонија и Полска споделуваат пост-режимски искуства. Може ли да се направи споредба меѓу комунистичкиот систем кој го имала Полска порано и социјалистичкиот систем, специфичниот социјалистички систем кој бил тука инсталиран, или може би мислите на актуелниот режим, не знам. Второ, ги спомнавте еколошките невладини организации и иницијативи.
А што е со политичките партии кои навидум форсираат таква агенда и реторика? Како да ги сватиме тие партии, например ДОМ, дека имаат одредена еколошка агенда, ако да речеме нивните советници гласаат за сечење на дрвата во општина Центар? И уште една мал додаток на она што го кажа господинот Ордановски во поглед на антиката, изгледа проаѓа фасцинацијата со антиката, сега изгледа ќе почнеме да се бавиме со создавањето на светот. Благодарам колега, јас предлагам вашето прашање во врска со паралелата помеѓу Македонија и Полска, исто така да го одговори господинот Становски. Колеги, повелете. Јас морам да кажам дека монополизацијата на политичкиот постој, на партискиот постој, поточно се одбива и внатре во партиите и во однос на трети партии. Значи, ние стигнавме во ситуација каде што делегатите на Конгрес, каде што треба да се избере председател на партија, ги избира председателот на партијата или тесен круг околу него. Значи, нема слободни избори за делегати во обштините, бидејќи тие се диктираат од Скопје. Од Скопје се прави листата кој ќе застапува партијата од Битола, од Прилеп, од Тетово и автоматски со тоа се создава еден затворен круг, што не е возможна внатрепартиска демократија. Ако не е возможна внатрепартиска демократија, како ќе биде возможна демократија во земјата? Нема шанси. Внатрепартиските односи се репродуцираат надвор. Во однос на монополизацијата на партијскиот простор кон трети партии, тоа се прави, како што реков, со изборното законодавство, каде што со шест изборни единици е оневозможено малите или регионалните партии да влезат во парламентот самостојно. Господине Становски, дали би можела да се направи паралела помеѓу минатото на Полска и било која друга земја? Дефинитивно да. Дефинитивно во минатото имаше голема нееднаквост, како во оваа земја, така и во Полска. Образованието е најдобар пример. Многу високо квалитетно образование за малкумина и многу лошо образование за мнозинството. Кога започнувавме со реформите, се одлучивме да создадеме една порамноправна ситуација, односно да гарантираме дека ќе обезбедиме нешто и за оние кои живеат во подалечните краишта. Тоа може да го направите на два начини. Може да организирате централизирана власт, или можете да го сторите тоа што ние го направивме во Полска. Им дадовме владеачка моќ на заедниците, а тие преземаа одговорноста, со што се зголеми квалитетот на образованието. Исто така, тука има уште еден важен елемент, што може да се научи од нашата историја. Како и во Македонија, нашите политички партии, особено во минатото, не ги представуваа граѓаните. Си рековме, дали може би политичките партии треба да бидат дел од граѓанското општество. Разбирам дека ова е налудничава идеја, министерот за образование или за одбрана да биде дел од граѓанското општество, но може би ова е возможно. Токму тоа се случи во 1989 година. Првите избори не беа базирани на политичките партии. Направивме граѓански комисии кои што предлагаа свои кандидати. На следните избори имавме нормални повеќе партиски избори, но за прв пат луѓето се здружија за да ги воведат тие нови стандарди. Конечно, ова е поврзано со моралните прашања. Ова се однесува на начинот на кој се однесуваат самите функционери. Се сеќавам на еден тешки момент во Полска, по 11. септември, по терористичките напади во Соединетите Американски држави, имаше скршен прозорец во една джамија. Во една муслиманска заедница во Полска, во низиниот североисточен дел,
И на тоа веднаш изреагира председателот. Наредниот ден, председателот ја посети джамијата, ја даде следнава изјава. Видете, ние имаме две групи на граѓани. Едната страна се криминалците, а на другата се останатите. Ако не сте криминалци, тогаш сте еднакви. Независно на религијата и религиските уверувања, дали сме католици или муслимани, многумина кои немаа гласано за овој председател сватија дека тоа е она што треба да се очекува од еден председател. Може би тој предходно никогаш не бил во джамија, но сватил дека е таква ситуацијата, дека председателот на земјата треба да биде заедно со народот. Прво и основно, тоа се однесува на одговорностите кои што можеме да ги поделиме, но може да бидат преземени од заедниците. И второ, не секогаш политичките партии се единственото решение за градење демократија. И трето, ова се однесува на самите луѓе. И како тие се однесуваат, независно дали се тие студенти, универзитетски професори, министри или председатели. Благодарам. Благодарам. А професорке, прашањето упатено кон вас, јас мислам дека генерално се однесуваше на притисоци врз граѓанскиот сектор и колку, како може да се справи со истите. Некој би рекол дури дека Скопското кале почна да свети розово затоа што снима мрежа за време на студентските протести. Во однос на протестите на студентите, кои што се случија во изминатиот период, би рекла дека тоа беше една нивна револуција, нивно будење. Тоа е нешто најдобро што и се случи на Македонија од нејзината независност. Протестите на студентите покажа нивна смелост, иако имаше одредени обструкции, луѓето беа уплашени од реакциите кои што следеа. А тие не беа само вербални, туку имаше и одреден вид саботажи. Ова е мојот одговор на прашањето кое ми беше упатено. Имавме проблеми со недостатокот на електрична енергија и разни пречки со покриеноста на интернетот. Поради ваквите реакции, постоеше страв кај луѓето од незнаењето што може да им се случи. Сепак сметам дека тоа беше најдоброто што можеше да и се случи на Македонија од осамостојувањето. Ова го велам затоа што јас работам на филолошкиот факултет Блаже Коневски. И овие студенти покажаа дека тие не припаѓаат на ниту една политичка партија. Нема причина зошто не треба да зборуваме. Треба да се движиме напред кон промените. Ќе ги направиме промените во ово општество, како членови на ово општество. Сите елементи покажаа дека ова студентско движење, кое во почетокот се нарекуваше студентско освестување, ова студентско движење за промени може да се случи во граѓанското општество и самото граѓанско општество треба да го има ова како лекција, како еден модел, кој може да се примени и да се имплементира, да биде дел од размислувањето на секоја индивидуа во Македонија. Јас сметам дека одговорив на вашето прашање зошто беа овие обструкции во текот на студентското движење. И нормално се случуваа такви работи, се случува нешто ново, кое досега го немало.
Ако не ја знаете ситуацијата, тогаш сте исплашени и делувате на таков начин со различни обструкции, напади, вербални напади и различни саботажи. Тенденцијата да се започне, да се загуши тоа што се случува, тоа за нас е неприфатливо. Благодарам. Благодарам, професорки. И на крај, последното прашање до вас, господин Ордановски. Дали ни се смачува од барокот? И дали ќе идеме во некоја друга уметничка форма? Навистина, голем проблем е што ќе се прави со ова драстична интервенција во архитектурата на центарот на Скопје. На крај, видите, ќе се заборават сите овие луѓе што седат на маста. За 15 години тоа ќе биде реалноста и при тоа историјата на архитектурата на Скопје. Ќе дојдат генерации кои ќе мислат дека така треба. Ќе дојдат генерации кои ќе заборават овие глупости што ги зборат дека во Скопје имало во 19 век барок. Никога не имало во Скопје барок. Меѓутоа, за 20 години, видите, Скопје не било никогаш некаков преубав град. Се случија земјотреси и така натаму, но Скопје беше едно релативно пристојно место за живење, доволно операбилно, можеше да најдеш паркинг, можеше да, како да кажам, комотно да се прошеташ, имаше зеленило. За 20 години наредната генерација ќе мисли дека тоа така треба. Дека треба да има споменик од 37 метри, дека треба да угушите онаа улица со некаква триумфална капија, кој што е тотално бесмислена. И настрана целата оваа расправа и настрана како ќе оди криза и каде ќе оди Македонија, ние навистина ќе бидеме доведени пред еден избор за да превземеме, кога велам ние, мислам на оваа генерација, за да превземеме одговорността пред нивните генерации. Дали ќе палиме багери? Мислам дека ќе треба некаков нов референдум на кој одзивот ќе треба да биде над 90% за да решиме што да правиме. Колеги, имаме уште, можна за уште една рунда прашање, повелете. Јас сум Лулијета и можам да се наречам себе си дека сум граѓански активист веќе, бидејќи редовно учествувам во овие протестите што ни се случуваат во нашето општество. Прашањето ми е конкретно, бидејќи немаме многу време, имав три прашања, но едно ќе поставам до професорката Ходжа. Кога говоревме веќе за будење на свеста, будење на студентите како нешто убаво, како некоја преродба што ни се случува и потребна ни е нас, дали може да стане збор и за будење на интелектуалната елита, односно конкретно ми е прашањето ова. Дали повторно би се кандидирале за председател, но сега како независен кандидат? Јас сум странец и втор пат сум во Македонија. А вие говорите за архитектура. Дали архитектурата ви е најголемиот проблем кој што го имате? Ова ќе биде прашање, господин Становски, бидејќи он е сепак само втор пат во Македонија, па и дозволено е да не го разбира контекстот до крај како што треба. Популизмот на Груевски владее преку цврта контрола на три столба на владење. Тоа е таа хоклица која они успеваат да владеат. Првиот столб на владење е проширувањето на една голема база на клиентелизам во општеството. Нема да говорам долго, само за илустрација. 2006-та, кога дојде господин Груевски на власт, јавната администрација боеше 96.000 членови, вработени, значи на буџет. Тогаш ММФ имаше студија која препорачуваше да се намали тој број за уште 10.000, за да може со 85.000 двомилионска држава биде функционална. Денеска таа цифра е доближена до 200 милиони. Тоа е првата ногарка на таа хоклица и затоа би можеле во многу детали да разговараме, ама немаме време. Втората ногарка на хоклицата е, за да стигнам до архитектурата, втората нога на хоклицата е промената на националистичкиот однос кон албанците во Македонија. После научените лекции од 2001 година и после сите балкански лекции на конфликти и војни на овие простори,
Господин Груевски, еден агресивен национализам го претвори во нешто друго, го претвори кон презир кон албанците. Една помека форма на презирање. Значи, тој, пака да ви го устрејам нај, да кажам, сега, пака просто, што сакате вие, ние сакаме 10, еве и 12 и чутите. Тоа е тој однос. За жал, албанската страна не секогаш по своја вина го прифати тој однос. И сега гледаме дека учествува во тоа. Би кажувам илустративно, за тоа исто така можеме многу да разговараме. Третата ногарка на таа хокница со која што се владе е апелирањето, удирањето директно на идентитетското разбирање на македонците како етничка заедница. Архитектурата не е најголемиот проблем, он е само дел од големиот зафат за редефинирање и практично за збунување на вредностниот систем на етничките македонци, како би можело да се отвори простор за една друга политичко маневрирање во тоа. Видите која ќе видите таа силна комбинација на овие три ногарки. Вие ќе видите една многу цврсто владење. Сето тоа е покриено со една цврста контрола на наративот, затоа е ова 100% контролирање и трошење огромни средства за медиумите, бидејќи нарацијата мора да биде компактна, мора да биде конзистентна, не смее да има шуплини. Затоа е таа агресија, затоа е таа силна пропаганда која се прави. Сега, после десетина години, зад сето тоа се криеше едноставен план. Редистрибуција на моќите и ресурсите, за што говоревме. Тој план е релативно добро остварен. И ние, кога говориме за архитектурата, денес ја не ви говорам во овој контекст дека и може би анекдотски го третираме ова, дали ќе го рушиме, кај ќе ги ставаме спомениците, но тоа не е правено за да нема каде да се демонстрира на площадот, колега. Може би тоа е една функционална последица. Тоа е правено како дел од една обмислена антиевропејска агенда која што оваа власт од почеток има. Груевски уште на почетокот знаеше дека не сака да оди во Европската Унија. Затоа што проектот за редистрибуција на моќта во државата му беше поважен, а тој проект беше неостварлив, доколку ние влезевме во преговори конкретни со Европската Унија. За НАТО беше беневолентен. Може да, може не, но не е страшно ни едното ни друго. Па се случи 2008 година, па не станавме членки. И ако ја погледате историјата на Македонија во последните 9 години, ќе видите дека се тоа многу три цврсти принципи на кои што и денеска одолеваат. Затоа е притисок на цивилното општество, зашто тоа не смее да има глас во целата работа, жесток притисок врз медиумите и критичката мисла, затварање на сите пори во општеството кои може да до брутални, пазите, до брутални, до испраќање венци на домашни адреси. Под контекстот е сето тоа е еден расширен страф, едно деморализирање на луѓето, едно неверување дека може да се смени, едно проширено верување, па добро, сите се исти, сите крадат, што се овие да ги рушиме, овие бар се накрадува. Едно исто така често изрека, особено меѓу македонците, па добро, вие се исти како претходните, ама бар нешто градат. Секој ќе ви прашат, абе, што градат, ало? Размислите што градат. Но мислам дека таа приказ на тој наратив веќе се распаѓа. Ние додека седиме во оваа сала, тој седи во сала во Куманово, кај што има партиски конгрес, и кај што мора да биде избран со акламација, бидејќи ако му се јави еден што ќе гласа против, приказната брзо ќе му се растури. Мислам дека е тоа веќе на издишување, но не сум оптимист дека решенијата и дека излезот ќе дојде скоро и дека ќе биде безболен. Благодарам, господин Ордановски. Немаме време пред. Немаме веќе време. Жал ми е, колега, но немаме доволно време останато во панелот за да развиеме дискусијата понатаму. Така, мислам дека и колегата Клековски ви одговори за недемократичноста на партиите. 25 години се зафативме со секакви реформи на се и се што во Македонија, главно неуспешни, не ги чептавме партиите. И партиите се исти како 89-та година. И мислам дека после елаборацијата на Клековски и улогата на лидерите у партиите е султан партии. И само ќе морам да дозволам дамата да резюмира. Однако, собидејќи прашањето беше лично до мене, нели упатено, тогаш ќе бидам многу куса да одговорам дека прво благодарам за довербата се уште. Во 2009 година, за време на тогашните председателски локални избори, бев многу среќна, со задоволство ја прифатив кандидатурата, а бев среќна може би затоа што тогаш во практика не знаев што значи политика, само теоретски, и што беше може би видливо, воочливо.
Од друга страна ме прашавте дали повторно би прифатила кандидатура и тоа како независен кандидат, нели? Дали би прифатила, ние знаеме, имавме и во тие претходни, во сегашните избори случај кога се пријавија кандидати независни, за жал не успеа да влезат, да ги соберат тие минимални гласови. Ете, тоа е тоа будење на свеста за што потенцирам цело време денеска на граѓаните. Будење на свеста по однос на нештата, дали сам треба човек да размисли или под влијание на другиот и така натаму. Кога би се променила свеста, е тогаш да одговорам на вашето прашање. Никогаш не вели, никогаш може би да. Благодарам. И господинот Пликовски со кратка забелешка, пошто го затвораме панел. Ја ќе сакам да одговорам на господин Становски многу накратко. Јас сум долгогодишен поддржувач на референдумите како важна форма на граѓанско изјаснување. Меѓутоа, сега за време на дебатата размислував дали всушност и референдумите не се вклопуваат во нашиот начин на размислување, тоа е на размислување на победник и на губитник. Тоа што ќе собере 57%, тој победува и овие 49% може да си одат дома, чекајќи следната прилика да они соберат 51%. Всушност, може би, ако треба да понесам дома нешто од денеска, ќе биде сликата што господин Становски ни ја презентира за округлата маса, во која непријателите, ривалите, како сакате кажете, мислам дека го потребивте терминот непријателите, предпоставам генералот Јавзелски бил еден од тие, седнале на маса и разговарале за еднината на Полска. Да, има нешто поважно од архитектурата и од кој и каков е на власт, а тоа е нашата способност. Едни со други да разговараме на, ајде условно кажам, колку толку нормален начин. Дали етнички македонци, етнички албанци, роми, турци, дали десница, левица, дали мажи, жени, дали хетеро, хомо, дали по било која основа да седнеме и нормално да разговараме на една маса како еднакви луѓе. Мислам дека тоа ќе биде еден голем предизвик за нас во иднина. Благодарам. Мене ми останува само да ви се заблагодарам како за вниманието, така и за придонесот.